А той това ми го кажа. Е, то е много чудно, бидейки... Откъде да знаеш за проблеми с локалната самоуправа? То никъде ни на интернет не е обявено. То не е обявено на интернет. Значи, това обясна друго за него? Е, сега натаму, аз нормално дека изкористих приликата любопитност да прашам за... Ако е тоа, тоа, нели? Аз не знам. Не гарантирам, аз той тоа го кажу. Прашав дали той го разбира јазикот на денешните македонци, односно дали е тоа истиот јазик, ја не знам како точно прашав, тоа е се снимено. Дали ние сме наследници потомци. До некаде потомци на неговите македонци, околу неговиот гроб, тие три прашања ги прашав. И шо века, не, вие сте грци. А, не. Добро, не, добро. Не, тоа што той го кажа, кој сака нека прочита книгата. Сега ја не можам се да кажа. Важно каже интересни работи. Мислам, Стив Херман. Не велам дека тоа го каже Александар, духот на Александар Македонски. Значи, тоа се необјаснени појави. Ја немам представа дека да кажеме Стив Херман, толку многу го знае проблемот на Македонија со Александар Македонски. Тоа апсолутно, тоа со грците, името било, не било, фиром, миром, разве тоа да не верам дека го интересува. Меѓутоа, одговорите што ги дава се логични. Во огромна мера се логични. Историски вака подкрепени. Во голема мера. Иако тоа тврдам дека не се историски податоци, да не се најде сега некој да зборува таму глупости, дека ја тврдам дека се тоа историски податоци. Него тоа се е поклопо... само моје доживување. Да. Као ти утре да идеш, да, например, си бил кај Вангја, таму што ти таа кажала, си го запишал во книга, и сега некој да те критикува, а тоа не е историска. Па не е, па ја сами отврдам дека тоа не е историска книга. Меѓутоа се поклопува со некој историски тоа да. Факти. Тоа да, тоа е точно, за тоа гарантирам. Бидејќи снимката постои, историските факти постојат, останува предпоставка дека тој се подготвувал за сето тоа, но тоа е исто мала веројатност. Ама што сега? Тој комуницира со потпредседател на Америка. Тој нити знаел дека ти ќе правиш книга, нити ова, нити дека ќе биде емисија, нити ништо нема. Тоа да. И крајниот, колку траеше сеансот? Саат време. Тој се наплаќа, тој од саат. Добро. И крај, добро, таму се наплаќа од саат. И зубари, психолог, и тренер од тенис, се наплаќа. Точно. Кажи ми, комплетниот заклучок, крајниот заклучок од сето тоа, твојот впечаток пред излегување или кога излезе? Е, сега вака ќе ти кажам. Јас се најдов во дилема. Дали да го објавам сето тоа или не? Да не мисла тоа се узе човек? Да. Од една страна, ако го објавев, ќе се најдов во опасност секакви субјекти... Да те бламира? Да. Некои реакционерни атеисти, не знам, комунистички воспитувани, грци и така натаму, да го тоа негира, да ме напаѓаат мене, да ме навезуваат. Значи, спротивно на тоа? Спротивно на тоа беше да го објавам тоа што го видов таму. Значи, требаше или да испадам кукавица, да не го објавам тоа, или да го објавам. Ја бидејќи не сум кукавица, не се плашам од никого, јас одлучив тоа што го таму видов и доживеам, да го објавам, бидејќи е снимено со камкордери, тоа е се, ништо повеќе. Не коментирам ништо. Кога излезе од таму ме интересира. Тоа се сепак шокови, не ли? Без буне, без секој од нас во ни својот живот или најголемиот дел од нас, ја не може да кажа за сите, некој ќе рече ова ми рекуси. Да секој од нас некогаш посетил некој таму. Ја не... Добре, ебе не. Дури и онија, да ги наречам сега, циганки, дај ми да ти гледам на рака, три линии живот, имаш ова љубав едно друго. Значи, секој малку барем сака да знае нешто. Мене ми интересира. Кога излезе од тамо, првиот момент, првиот така, завршува еден саат, излегува, те чека американецот, те чека професорката и... Не, ја и професорката заедно излегувме. Добро. Излегувме во колата и одиме кон Орландо, кај што преспавме во хотел, утредната бевме во Дизниленд и така натаму. По патот, што ни кажа мојот пријател Майкл во колата, дури мислам дека и тој е снимено со камера, тој кажа... Вие нешто невообичаено двајцата молчите. Аха, под импресија. Молчите ви кај двајцата, зошто не кажувате ништо? Молчевме цело време. Ти се врти муабетот низ глава. Да. Бидејќи мора да, мислам, ја сепак 100% не го разберам англискиот јазик. Подоцна дури го симуловме од снимката тоа што тој го кажа. Повторно ми се навратија некои моменти и така. Значи, да заклучам дека...
Јас не тврдам дека тој тогаш стапи во контакт со духот на Александар Македонски, иако тој кажа навистина не во обичаени работи, и иако јас верувам во живот по смртта, тоа е нормално, јас сум верник, ги истражувам тие работи, и сакам да кажам дека тој човек едноставно има дарба некоја што досега науката не може да открие. Далеко е тоа. Меѓутоа, може би еден ден науката ќе одгадне. Еве, ја цитирам во книгата во Русија најнови изданија, овај најнови истражувања што се прават во однос на ДНК и јасновидоста, односно медиумите. Може би еден ден тоа науката ќе го открие како е тоа можно тој да кажува такви податоци. Значи јас само овде пренесов тоа што таму го доживеав. Тоа значи да се за оние што ова не им е доволно како информација што во овие 20-25 минути се обиде да го објасни Александар Донски, ја препорачувам книгата. Ја има, инаку беше хит веднаш кога излезе, мислам дека се уште доста добро се купува. Уште една се вика Американски јасновидец во контекст со духот на Александар Македонски, меѓутоа не е книгата само за тоа, сега тие 60 минути, туку е малку поопширно објаснување од страна на Донски околу целата таа проблематика и како и сите негови книги, ја препорачувам, убава литература е, може човек, па потоа откога ќе ја прочита, може да се спори, може да спорите и кај мене на форумот при мојот сајт milenko.com.mk, таму ќе отвориме една тема, па и таму ќе спориме што е, што не е, како е и така напред. Со тоа завршуваме првиот дел од нашиот разговор во основа во кој ќе го поделиме во три дела. Вториот дел, значи средниот, кој ми е мене многу битен, е делот околу ова присутна борба за тоа кој сме ние, што сме ние, кој работи и кој се залага за нашата домашна, наша кауза македонска, кој не е, зошто не се залага. Меѓутоа, од аспект не мој, од аспект на Александар Донски. Дури имаше пред неколку недели еден колумнист со тешка говорна мана, кој кажува вака, вели, останува само Мирка и Миленко да го бранат името. Демек сите други се откажа, алудирајки на владата, на ново избраниот председател. Така демек сите се откажале за тоа што бе. Само Мирка и Миленко уште остана, ја тој впечаток го немам. Се шетам из град, се шетам из државата, пешки, со ауто, по планина, во урбана средина, луѓето пријаѓаат. Немам намера дека било кој не оставил мене и Мирка да сме сами. Или било кој, уште некоја мала група луѓе. Не, мислам дека македонскиот народ е апсолутно свесен што значи неговиот име, идентитет и што значи таа негова борба. Ова како мал шлагворд, за да му дадам збор сега на аголот во тој правец што го гледа Александар Донски. Па вака, се согласувам до вас, со вас, со тебе. Сите се бунат, не си ти. Добро. Ја сум научен на вие, ама нема со вие, тебе сме исти. Да, и нема што. По инерција го кажа тоа. Според мене, во Македонија постои судир на два блока, или два фронта, како да ги наречам, и две групации. Едната е патриотска, предводена од премиерот, председателот на државата и партиите што се околу нив. И втората е прогрчка, предводена од дел од раководството на СДСМ и дел од раководството на ЛДП. И тие малубројни новинари што се околу нив. Велам дел од раководството затоа што не сите членови на СДСМ и не сите членови на ЛДП тие себе си се нарекуваат дека се проевропска опција. Во всушност, со ништо тие не се проевропски. Тие се прогрчки. Анализирајте ги нивните ставови, ова го зборам од аспект на историјата, ќе видите дека целосно се совпаѓаат со грчката шовинистичка пропаганда.